Високите температури не ги поколеба туристите кои стигнале во Скопје да го искористат секој час и да го разгледаат градот. Најинтересна за нив е старата скопска чаршија и центарот на градот. Гоце Божиновски, туристички водич, го запознавме пред чаршијата. 4 децении раскажува за Скопје, за неговата историја и култура. Тој не поздрави и нас. Иако сме од Скопје, приказните за главниот град интересни за слушање. Најинтересно за туристите се спомениците, чаршијата и секако убавата црква Свети Димитрија. За Гоце градот е убав, станал поубав, но отпадот го покрива она што е убаво. Имаме и зголемување на туризмот, благодарение на мирот кој владее на Балканов, да се надеваме дека ќе потрае. Инаку зголемениот интерес за Македонија исто така со како да ја кажам, со разубавувањето на градот. Чистотата мора да биде на повисоко ниво, да се погрижиме околу чистотата на градот. Организација, превози. Во делот на организација и превоз имаме проблем субјективен, односно наш проблем. Тоа значи дека треба поединствено да се делува во однос на туристичките организации. Сонцето носи умор. По долгите прошетки, малите сокачиња низ чаршијата, привлечни да се купи сувенир, а потоа впечатоците и наредните дестинации се разгледуваат на ручек со традиционална храна. Голем дел од туристите пристигнале денеска во градот. Им се допаѓа, а дел од нив би го препорачале за на пролет или лето. It's too hot at the moment to have holidays here, and in April or in September, I assume it would be very nice here. And if you have some, I miss a little bit of culture, you know, some street musicians or some dancing groups. They're not very good. But it's a nice city. And we enjoyed everything we saw here. Заради зголемениот интерес од владата, започна институционални реформи со законски измени испратени до собранието. Се предвидува укинување на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Незините надлежности преминуваат во Министерството за култура и туризам. Македонија е најинтересна за туристите од Србија и Турција. Министерството за култура оваа година со проекција дека над 1,5 милиони туристи ќе има во земјава.